До Одделот за урбанизам при Општина Битола во продолжениот рок за поднесување барања за легализација на дивоградбите поднесени се над 2990 барања. Во Општина Прилеп од 1 јануари до 31 март 2016 година поднесени се 3000 барања, а во Одделот за урбанизам при Општина Кичево доставени се над 2500 барања. На ниво на државата досега 148.000 диво изградени објекти се легализирани и запишани во Агенцијата за катастар на недвижности, а изработени се и над 200.000 геодетски елаборати за кои треба да бидат донесени решенија за легализација. Директорот на Агенцијата за катастар на недвижности на Македонија Славче Трпески вели дека геодетските фирми се подготвени да ги изработат елаборатите за легализација и тој апелираше до сите оние што поднеле барање да ги запазат роковите и да се обратат до геодетските фирми кои треба да ги изработат елаборатите. Очекуваме да имаме едно забрзано правење на геодетски елаборати за легализација на овие бесправно изградени објекти, бидејќи роковите се кратки. За сите барања кои што беа поднесени во период март, септември 2011, рокот истекува оваа година, така да мојот апел е до сите што поднеле барања во тој период, час поскоро да си ги направат геодетските елаборати, бидејќи лимитирани се и геодетските фирми и катастерот со капацитети, не може за еден месец пред истекот на рок да се направат 100.000 елаборати, на пример. И исто така, за сите оние други кои што сега поднесува барања, рокот е 2017, но и тоа е краток рок. Така да, апелот мој е да се запазат роковите, да се пристапи кон геодетските фирми, они се спремни за овој доволен е временски период, да пристапат кон изготвување на овие елаборати, понатака општините да донесат и решенија и катастерот да ги запише. Агенцијата за катастар на недвижности на Македонија денеска на пресконференција информираше и за графичкиот регистар на градежно земјиште кој го доби Македонија, со кој се овозможува брз и едноставен пристап во секое време до урбанистичката планска документација, следење на реализација на урбанистичките планови, како и можност граѓаните во секое време да видат што е планирано да се гради на нивната парцела.